Во ова динамично, турбулентно време во кое живееме, сите ние се соочуваме со изобилство промени, а имуни на околината не остануваат ниту децата. Меѓу мноштвото потешкоти на кои се изложени тие е и проблемот со спиењето. Ке се обидеме да придонесеме во решавање на проблемот низ разговорот со нашите стручни соработници. За почеток да разбереме кога најчесто започнува да се јавува овој проблем. Проблемот со неспиење можам да кажам дека ескалира на одредена возраст. На 4 месеци најчесто тоа е поврзано со скоковите во развој кај дечињата. На 4 месеци родителите се соочуваат со еден голем скок во развој кај бебињата и многу често можам да кажам дека едни од најчестите јавувања за консултации со родители се токму на 4 месеци, зашто тогаш во тој период деца дури што спиеле како новороденчиња, што спиеле одлично, ги преспивале ноќите или не се буделе толку често, спиеле во текот на денот, одеднаш на 4 месеци се променува, почнуваат да се будат многу често во ноќите, плачат многу често, во текот на денот се многу немирни, несмирени, понервозни. И тука веќе родителите после 4 месеци не знаат како да се справат веќе со тој проблем и можам да кажам дека на 4 месеци е најголемиот скок во развој. После се приметува околу 6-тиот месец, кој што не е толку изразен, меѓутоа пак може да направи скоков во развој, проблеми и промени во спиењето. Околу годинката, на година дена најчесто дечињата почнуваат да одат. И кога почнуваат да одат, исто се соочуваме со еден скок во развој кој што исто прави проблем во спиењето. Значи скоковите во развој се случуваат кога кај дечињата се развива забрзано некоја нова моторика, како што е одењето на година дена на 4 месеци, да почнуваат да се превртуваат, да ги да фаќаат предмети. Така да кога и да се случува некој поголем развој кај нив, се соочуваме со скок во развој. После годинката веќе се намалуваат скоковите, имаме околу 18 месеци кога почнуваат малце повеќе да зборуваат и последниот забележан е околу втората година, кога веќе се доволно големи, да кажам, доволно големи се за да знаат што сакаат и сакаат во овој момент малце да ги поместуваат границите кои што ние како родители сме им ги поставиле. И овде можеме се гледа најмногу тоа се гледа во спиењето, кога родителите ќе ги стават да спијат, они не сакаат, одбиваат спиење, тоа е токму баш е поврзано со оваа возраст. Ги спомнавме скоковите во развој кои влијаат на многу нешта, па и на спиењето. Но нашето прашање е, постои ли начин да се смират децата во овој период? Еве го одговорот. Многу ќе им помогне доколку ги легнуваат порано. Значи деца кои што заспиваат многу касно, според мене многу касно заспивање после 8 часот заспивање навечер, многу побурно реагираат на скоковите во развој, така да најдобро би било да го поместат спиењето порано, да ги заспиваат на време, да не дозволуваат во текот на денот да бидат преуморени, значи да не бидат, сега зборуваме за деца до година дена, да не бидат будни повеќе од 3 сати помеѓу дремките, да не заспиваат навечер многу касно, како што кажав. Со самите тие кратки, мали измени што ќе ги направат, веќе ќе добијат многу посмирени деца. Значи децата многу посмирени ќе бидат и посмирено ќе ги поминуваат ноќите. Слаба концентрација, отежнато функционирање, лошо расположение. Ова се оние препознатливи потешкоти со кои се соочуваме сите ние и по само една непреспиена ноќ. Кај децата е дури и посложено. Еве со какви последици се соочуваат тие. Има доста последици, значи како што и многу често се кажува дека децата растат со спиење, тоа е и реално така, тие растат со спиење, деца кои што немаат доволен сон за време на раната возраст, проблемите некогаш се јавуваат и како адолесцентни или дури како повозрастни луѓе. Значи веќе докажано е дека повозрастни луѓе кои што се соочуваат со несоница, сето тоа проблемите или доаѓаат уште од најраната возраст. Деца кои што не спијат во училиште се многу понесконцентрирани, не можат да ги извршат обврските како другите деца кои што имаат подобар сон. Склони се кон дебелење, кон гојазност.
Може да се случи деца кои што имаат реален проблем со спиење да доведе и до некакви срцеви заболувања, така да има многу последици кои што се сериозни и мислам дека е време веќе и кај нас да почнеме да го сваќаме неспиењето кај бебињата како реален проблем, а не како нормална појава. Навременото започнување со тренинзи со сигурност ќе значи и решавање на проблемот. А што подразбираме под ова навремено, дознаваме во продолжение. Доколку станува збор веќе за дете кое што има проблем со спиење за бебе, идеална возраст за тренингот е измеѓу 6 и 9 месеци, затоа што тогаш се уште се многу мали, а многу брзо учат и многу брзо ги забораваат претходните навики. Од 9 месеци до година дена веќе може би да не е тешко, меѓутоа може да биде проблем станувањето, тоа што веќе знаат да станат сами, да се исправат и станувањето во креветот ќе им направи мал предизвик кај родителите. После веќе од 2 години па до 6 години можам да кажам дека е малце поголем проблем, затоа што тука родителите треба да бидат страшно многу константни и упорни во тоа што сакат да го постигнат, затоа што поминале 2 години детето е веќе малце поголемо, разбира, знае како што функционира кај родителите, знае како да си го добие тоа што го сака и упорноста и константноста кај родителите треба да биде многу поголема. Ние воопшто не препорачуваме тренинг за деца помали од 4 месеци. Значи до 4 месеци инсистираме родителите да реагираат на потребите на своето дете, да не очекуваат дека треба да ги преспива ноќите, дека треба да спие по цел ден. Значи тие 4 месеци се многу важни за воспоставување на една врска помеѓу родителите и децата.